Здружението за европска интеграција „Европска гледна точка“ ќе реализира два проекти. Еден од проектите е со наслов „Да ја запознаеме Европската унија“, кој ќе биде реализиран во соработка со училиштата од регионот. Проектот ќе се реализира со финансиска помош на Општина Битола. Пред се тој е во училиштата, значи за основното училиште, децата од осмо оделение. Сите 12 училишта во Битола се опфатени со тоа што се одржуваат работилници. Првин се има, значи, презентација на проектот, што значи Европската унија. Има, значи, правење дополнителни работилници, исто така има и предавање од наша страна, а после има за задача децата од основното оделение да направат некој проект со тоа што значи Европската унија и нејзините културни вредности. Вториот проект ќе опфаќа одржување на трибини во Пелагонискиот регион, кои ќе дадат информации со кои би се поттикнал развојот во јавната сфера и европските прашања да станат поблиски до граѓаните. „Европска гледна точка“ доби проект од влада, кој што опфаќа одржување девет трибини во деветте општини во Пелагонискиот плански регион. Во тие девет трибини во деветте општини ќе се зборува за Европската унија, европските вредности, патот на Македонија до Европската унија. Ќе зборуваат експерти кои што се во тоа поле, односно полето Европска унија. Откако ќе се завршат деветте трибини во општините, ќе се изготвува една брошура за тоа каква била ситуацијата на терен пред трибините и какви впечатоци се добија после трибините во однос на тоа колку населението запознато со Европската унија. Еден од главните цели на овој проект е зајакнување на партиципативната демократија на локално ниво, преку подобри услови за обезбедување одржлив развој на граѓанскиот сектор за европски политики.